сите, јас сум Ивона и добро дојдовте назад на нашиот YouTube канал. Денеска е сабота, односно ден пред Велигден, а Ивона патува. Каде патува? Каде може Ивона да биде овој период, освен во Београд? Ивона патува за Београд, односно започнува снимањето на третиот круг од Гранд. Мојата емисија се снима во понеделник, па јас решив да влогувам, односно да ви покажам како изгледа едно снимање на Гранд. Така да, ако ви интересира, останете на видеото, затоа што следуваат доста интересни моменти. На пауза сум, мислам дека сме до Ниш. Да. Со баба ми сум. И официјално да ви кажам дека се заљубив во еден дечко. И ако го гледа видеово, нека се јави у инбокс, затоа што мене ми е срам да го прашам како се вика. А и баба ми еве го сака за зет. Така ли е, баба? Така е. Ајде, кажи хело. Хело. Се гледаме. 5 часот наутро пристигнавме конечно. Сега моментално чекаме со баба некој превоз да стигне. Така да денеска толку од моето јавување, ќе одам со фамилијата да прославиме, нели, убавиот празник денеска, а утре се гледаме со прво јавување од кај шминкерката. Се гледаме, чао. И добро утро, луѓе. Се надевам дека ме слушате, затоа што во Београд многу дува ветер. Дојде денот, 9 април, 8:40, уште 5 минути и ќе почне терминот кај шминкерката, но еве, тука е зградата. Денот започна одлично, вчера си легнав во 7 сат попладне и што знам, се наспав, валјда. Се надам дека сѐ ќе биде добро и се слушаме од кај неа. Како и секогаш, спратот не го знам и ова е едно шести пат како идам, но јас спратот не го знам, се надевам дека ќе го погодам. И сега како промашив спратот, наместо 4, јас стиснав 3. Парапапам. Завршив кај шминкерката, доцнам многу кај фризерот, не можам многу да ви зборам, ќе ја гледате, ќе ја видите шминката, ќе ви објаснам што како имавме огромни проблеми со шминкава. Еве на светло да видите, смоки класичен eyes, Нина мајстор. Дали е могуќе да ја секогаш доцнам? И секогаш, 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 да. Само I will kill you! It's a prank, bro. Srbiju. Oni će pobedniku ovogodišnjeg takmičenja Zvezde Granda dodeliti automobil Škoda Rapid. Јо, луѓе, видите кој сум ја, а? А? Јелена Карлеуш. I sada je pravo vreme da ogromnim aplauzom Hello! Ние сме на пауза, Мартинијан веќе снимаше и помина директно, одличен му беше настапот, така што тоа е тоа. Сега за сега чекаме, мислам дека сега имаме почната пауза. Чекаме да помине. Чекаме да помине, да. Сега ќе ви ги снимам Мартинијан и Марија. Здраво! Како сте? Многу ми е задоволство. Што? Ау, што сум у твој влог. Леле. Леле, птен ми е задоволство. Мако, како беше на сцената? Јас малку си испрскав, али добро. Се испрска? Мако јаде и е на некаква чудна диета и цело време се фолира. Диетата на Мако Сака да јаде у Макдоналдс, а се размислува дека сака да држи диета истовремено. И сега ја го измамив со Макдоналдс, Тоа е таа мала дилема, мала. Да. Мала, мала. Еве, еве што пие Мако. Да. Кој ќе дојде у Србија. Да прослави. Cheers, а еве Марио што пие, forever and always. А јас пијам портокал со водка. Така да, ќе ви се јавиме после. Чао! Бај, бај. Извинете, господа. Ја, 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 Тијана Кадовиќ да не ви е рамна. Требаше да го снимаме комбе на Тијана Кадовиќ. Безобразник, да. Позади нас е иначе комбето, односно камперот на Тијана Кадовиќ или Кадриевиќ. Реклама на мој профил за други такмичарки, не. Па не е такмичарка, ова телетабис, што би рекле. А, добро. Безобразник. Добро. Студио. Чао, Даро.